Да бидам искрен, епте не сакам да дискутирам на тема моментално. Ама се почесто налетувам на неа. AI, LLMs и како ќе влијат на програмирањето како професија. Ако те интересира дали ќе те смени GPT, ова епизода е за тебе. Пред да почнеме малку администрација. Morning Commit почна со по две епизоди неделно, ама заради тоа што од наредната недела почнам со нова работа, за која ќе треба да посветам малку повеќе време и енергија, ќе ги намалам на една неделно. Ама, очекувате квалитетот на материјалот да е генерално подобар. Ако ви интересира каква работа почнам и каде, DM ми. Да кажеме само дека почесто ќе ме гледате по интернет и по конференции, по митапи, така натаму. Не се назад на темата со AI. За сите што сакаат quick takeaway, одговорот е не. Благодарам што гледате. Но, нето има длабочина и дискусија што мислам дека вреди да се помине, така да останете до крај. За малку контекст, мислам дека LLM е фундаментална алатка. Како и повеќето други што се кои дневно ги користиме. Не би се согласил дека е баш интелигентна во класичната смисла, Меѓутоа, тоа е веројатно филозофско прашање за кое што ќе ми требаат можеби неколку сати да го поминам прописно. Како и сите други алатки, примарната цел е скратување на времето за да постигнеме нешто, односно да бидеме попродуктивни. Според таа дефиниција, мислам дека думен глум реакцијата «Леле, ке не смени ей, е така малце нерационална. Оке, што всушност сушност ни работата? Мислам дека примарната функција како софтвер професионалци, како и да сакаме да си да си ја брендираме титулата, ние да решаваме проблеми, односно да автоматизираме процеси и слично. Тоа не значи стриктно само пишување код. Пишувањето на код е само еден дел од целиот процес. Во најгенерални црти, пристапот кон решавањето на овие проблеми би бил, барем јас обично како го правам тоа. Разбери го доменот, разбери го конкретниот проблем, односно таск што го решаваш и како влијае тоа на големата слика. Направи план како ќе го решиш, напиши код, итерирај, тестирај, and then you're done. Фундаментално секој од овие чекори вклучува комуникација, размислување, договарање и така натаму. Нешта што по природата се различни од самото пишување на код. Е сега, ако добија малатка што ми го крати времето на пишување на код, и во некој сценарија целосно ми го автоматизира, зашто би се плашал? Во основа го гледам како нешто што само ми отвара дополнително време за да работам нешто што на вистина ќе има вредност. Наместо да речеме да преговарам со Next.js дали нешто треба да се изврши на клиент или на сервер. Но, другата страна на ова фигуративна паричка е фактот дека професијата и според тоа должностите што ги извршуваме секојдневно, ќе ни се променат. Доколку излезе дека LLMs можат се за кое што ги рекламираат, ќе видиме. Но, тоа абсолютно не значи дека ќе ви ја снема професијата и дека магично ќе останете без работа. Ignore the hype, како и сите други хайпови предходно. Имено, омилен пример ми се PHP јава Java, што умираат веќе две декади. И во целото тоа умирање, постојано има и нова работа и за PHP, за Java девелопери и се уште растат и како јазици. Ок, ај малку да подискутираме за што мислам дека ќе се смени всушност. Мислам после некое време, зборуваме години, ако LLM се подобруваат со темпото како што го продаваат хајпот дека ќе се подобруват, ќе ни се рашират должностите и ќе се смени значењето на професијата програмер. Тоа што би го работеле може би ќе биде поблиску до поконцептуално крирање на софтвер. Размислувајте архитектура, алатки и слично, кои што LLM-от иви помагал да ги склопите во корисно решение или автоматизација. Сепак, земете во предвид дека LLM се тренирани на постојачки код. Според тоа, значи дека знаат само да имитираат фигуративно, а не да измислат нешто ново. Мислам дека за нови идеи секогаш ќе има место. Ама, за тие да функционираат, пак ќе видат потребно оние што сакаат да погледнат под хауба за да ги креираат новите идеи кажано наједноставно мислам дека ќе ја промениме дефиницијата на тоа што всушност значи high level programming. Според тоа, креирањето на софтвер ќе стане комодитет кој што до одреден степен секој ќе може да го прави. Но и тука има нијанси. Тука примарно, зборуваме за high level building blocks, не за код стриктно. Може би добар еквивалент за тоа што сакам да го кажам се no code или low code платформи, направени по паметни од што е писмен за програмирање. Ова најверојатно не значи дека со мојавец GPT ке можете да напишете видео кодек, например. За решавање на таквите low level проблеми, сепак се потребни еден куп други познавања, за да можете да го поставите и ултимативно решите проблемот како што треба. Зошто не сум загрижен всушност? Затоа што ниту е прв пат да имаме револуција во алатките што ги користиме, ниту пак имам намера да се приправам дека LLMs не се добра работа. Нови алатки, како што веќе кажав, се обично еднакви на поефикасна работа. Ако можам да бидам попродуктивен, со фигуративно подобар чекан, зошто не би го користам? Секоја недела копаелот и чет GPT ми заштедуваат саати. Не само на програмирање на други активности, но сепак, тоа се саати што можам да ги искористам на други нешта и на работа што не е фигуративно тупаджиска. Сова ова веројатно нема сите да се согласат, ама на вистина ми е смачено дебатирање со ово или оној ово фреморк за стейт или каде нешто треба да се изврши на клиент или на сервер или како да интегрирам одредено лайбрари. Ако имамо дел што може идејата да ми ја притвори во код, што ја накад 9 од 10 пати е генеричен, зошто да не? Сепак, за да разберете нешто што е генерично, зошто работи како што работи, пак ви треба разбирање за она под хауба. И лм се сепак статистички модели. Аутпутот никогаш не е совршен. И како некакви takeaways. Значи мислам дека програмирањето никаде не оти. Професијата ќе се смени, да ама тоа не е ниту страшно нешто, зашто на крајот вие добивате повеќе продуктивни саати. Примарната функција ви е решавање на проблеми. Кодот е само алатка за решавање на тие проблеми. Математиката не ја снима со доаѓање на калкулаторот. Знам дека аналогијава не е баш one to one, ама мислам дека е многу соодветна за да го адресира и нерационалниот страв што е дека ќе не снима како професија. Ви благодарам за прегледот и ви благодарам за секој лайк и subscribe. Se gleda ben na rednoto.